Капетан! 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 Предсказател на будучност, помоќу карти, кафе, друго и друго. Иначе се занимавав со предсказање на будучност на муштерии и сега управо док чекам да дојде еден муштерија, пошто ја работам само со заказивање, ќе ви кажам да со ова не може да се занимава секој, пошто за тоа треба посебни вибрации, тоа се вроџено и се осеча, и док сега дојде мојот муштери, ја ќе ви кажам неколку работи за хороскоп. Хороскоп од може да биде астетски, однак симета, источнофризиски, затим кинески, однак има моголски, пилерски и друго. Хороскоп уствари се базира на судејство на ѕвездите и планетите, у зависност од тоа каде се налази куќата и у кој месец исто така со сунцето се проклапат и однак тоа утиче на будучност, у зависност од тоа дали куќата се налази у Марс, у Венера, у Влае или ово, и она тоа со пропорција се обрачунава и се гледа судбината као на длан јасно. Пошто сега се налазиме ние заедно со Водолија, ќе ви кажам да се тоа особи уствари кои што имат изражен карактер и патат од остеопатија. Тоа е болест која што нарочито треба да се внимава у овој период, да не се излази со мокра глава, пошто надвор е ладно и однак тоа може да се настине, и тоа се особи што у пилерски хороскоп се борадија и еве го нашиот муштери. Батка, муштери, извини, ја имам уврија свечата. Побрзо. Батка, види да ти кажам, ја имам еден проблем. Запали ја свечата, да го поклапам со Јупитер. Добро. Батка, види, да ти објаснам само. Влечи карта и запамти ја фино. Добро, дупни ја свечата и дај ми ја картата. Побрзо тоа да иде. Батка, знаеш што е, уствари, работава е што ја, уствари, стварно имам проблем, не. Оваа ли беше? Не. Па нормално дека не, ти мислиш што е то. То не може така да биде. Јо, стави ги руките на маса и немој да ги брдаш. Не ги брдај руките. Хе, момче, добро, сега запали ја свечата, ја ги наредам овдека. Батка, и одако види да ти кажам, ја стварно имам еден проблем, уствари, со жената имам ја проблем, да, разбираш. Гледам дека имаш со жената, она е црна. Не, плава. Да. Од висока? Ниска. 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 Со плави очи. Со кафеави. Таа е. Ето, фино се гледа, проблемот е. Ти дугачко водиш љубов? Ја? Да. Ја е прошла неделја, додека водевме љубов, цел рукав сплете. Цела вечер. Да, ево, видимо дека е мохер вуница, меѓутим, ти сакаш да знаеш која ќе ти биде. За да ти биде џемперот побрзо готов, немој да ја одврачаш паша док водите љубов и онда ќе ти биде џемперот порано готов, ќе ти беше. А вака сега ќе ти биде готов. Те памне. Јас те оти имам пријател у меѓународната заедница, он ми кажува оти они ги поддржуваат сите реформи, тоа што се на платформите на нашата партија, разбираш, ама е. Таков стадиум не се памни ништо, криза невероватна, разбираш. Невероватно. Ја немаме, ни переме, ни пегламе, ни правиме, ни ништо. Секој трет ден јадеме, разбираш, да. И вие, знам, знам български, разбираш. Ја, бе, па не переме, шо да правам? Јас чорапите ги луфтирам навечер и секој ден по малку, по малку потемнуват, разбираш, и како различни чорапи да носам, шо да правам, бе, финти, разбираш. Тоа е. Тропна некој, разбираш, слушај, брат ми Блажо доваѓа и он е многу нервозен. Не можам да говорам сега, оти многу да не претеруваме со телефонски сметки. Ајде, ајде се чуеме, чао. Рики, брат, кај си, драгичка, види? Море, Блажо, колкава риба, од де товара? Абе, Господ имало, фанах рибата, види, види, уште додека е свежа. Слушај, станува одма, тура ја тавата тука да ја испржеме, леле, муа, хеј. Каква тава, Блажо, знаеш ли ти немаме зајтин, бе, човече, разбираш. Е, како бе нема зајтин? Па немаме зајтин, немаме пари, Блажо. Ти тука тоа ќе даеш шејва да го направи. Дај нешто, стани тука, ќе ја туриме у реалната, тука ќе ја испечеме. Море, Блажо, ти како од Марс да си, разбираш. Ти знаеш, ти немаме струја, немаме платено 5 месеца за струја, исклучена, разбираш. Еми, Ристо, дај додека е жива сега тука, нема вода, грелата за вода, рибчето така фира да оде, па сега дај у дворот ќе завалиме огин тука да ја свариме малку, рибе чорба ќе направиме. Море, Блажо, ти знаеш, ти немаме и вода. И за вода 8 месеца немаме платено, исклучена е водата, разбираш. Пали ја колта, одеме кај Цацко, са он ќе изеде пола риба, ќе ја спремиме кај него, ама. И шо ти мислиш, мене, нели ми се јаде, бе, брат, разбираш? Па ти знаеш што ти немаме банка за бензин и колата не ни е регистрирана 2 години, бе, мож, и повеќе, разбираш? Ту, налет! Е, бате, трудо, е, бате, сега да ја дам на некој друг, он да ја јаде, со мојот труд друг да се најде, не. Разбираш, тоа. Слушај, рибче, твој късмет било, ќе одам, ќе ја пуштам, ти знаеш оти јас сум по екологијата многу. Не бива, ништо, е, бате, живото, е, бате, тоа. Е, Блажо, Блажо, шо време дојде, разбираш, ти тука со три факултета од еден стадиум да зависиш. И ти, мори, како не беше барем златна рипка да ми исполниш три желби, да ми ги, струјата да ми ја платат, водата да ми ја платиш, зејтин, вака не можеме ни да ти изедеме. Туку ајде сега, твој късмет било, па живеј. Хоп! Да живее владата! Владата да живее! Да живее владата! Как не те е срам, бе, тука неблагодарна една, јас тука животот ти го спасив, ти мене да живее владата. Море, ак те фанам уште еднаш, тука има секој втор празник Свети Никола има да биде, на шо ќе живееш тука? А ова со војскава што се дешава, кој го обелодени, шо мислиш? Доста, бе. И оваа афера, бе, у владава, шо мислиш? Кој е? Доста! Иде полако, слободно. Здраво. Добар ден, повелете. Ќе се напиете вие да ракија да ви... Не, фала, фала, не. Рано ми е и на седница сум после таму да не мирисам. Ај, молим те, ка вчера исто две паштети и четврт лепче. Е, само малку. Две паштети, повелете. Колку треба? 198.000 марки. Е, добро, точно, како? Исто. Фала, пријатно, пријатно, повелете пак. Како бе, две паштети и леп 170.000 марки? Те 170, 198.000 марки. Како бе? Па така, не ги знае овој многу добро парите, бе. Од кај човек? Работи таму у Министерство за одбрана, не знам. Ова да е ништо, дек не ми купи две кутии паштети за 3 милиони марки. Како бе 3 милиона марки бе паштети бе? Па тие се со поминат рок бе. Па со поминат рок се, затоа му ги дал за 3 милиони марки. Ти, ако не се со поминат рок, ти 4,5 милиони марки се бе. Хеј! Како го зима вака, бе? Тие ни магарињата не ги јадат, бе. И ја тоа му викам, господине, па тоа ни кучињата не го јадат. Он ми вика, ако ќе го даеме на волците, они ќе го јадат у шумата. Еве го пак. Извини, молим те, заборавив. Ај, молим те, ево ти 200.000 марки, ќе дојде после шурата, дај му две мастики, молим те. Обавезно дај. Три ќе му дам, служим народу. Што направи, бе? Па, шо мислиш ти, од кај овие ланци?